Еве повторно назад на криптомака да каналот. Јас сум Кире, а ова е канал за криптовалути и за она што се случува во криптосветот. Ме немаше нешто малце повеќе од две години. Не знам зошто точно, но веројатно поради помал интерес поради bear marketот и поради лошите цени и поради незаинтересираноста на луѓето за криптовалутите. Но во последните две години многу работи се променија. Особено во последните неколку месеци многу работи се менуваат во криптосветот. Конечно си го добива заслуженото место. Односно луѓето полека почињаат да сваќаат дека сток маркетот или оној традиционален маркет е уствари вештачкиот маркет кој што се одржува и кој што им се пумпаат акциите на цените на акциите на фирмите на вештачки пат, тоест со принтање на пари. Тоа особено се гледа во последнава година, откако не задеси оваа криза, вештачки создадена од непостоечки вирус. Но сега нема да навлегуваме на таа тема, може би понатаму, може би во некој друго видео. Сега ќе се задржиме за оно што се случува во криптосветот. Доколку пратите или доколку не пратите, ако прв пат сте на мојот канал, биткоинот од 2018, кога последен пат снимав видеа и кога започна цел оној bear market, кој што траеше добри две години, и кога цената во одреден период му беше дури и околу 3000 долари на биткоинот, и кога сите збореат дека ќе мртов и дека и кога се загуби интерес кај луѓето, нормално, сето тоа е нормален процес по историјата на биткоинот, и нормални се периоди кога цените се ниски и кога има помала заинтересираност кај луѓето. Е, сега сме 2021 година и веќе од негде кај ноември-декември 2020 па навака гледаме константен пораст на цените на биткоинот. Односно, последниот пад на биткоинот беше во март месец 2020, кога почна цела оваа глупост со коронавирусот. Цената му падна до 3700-3900 долари. Од тогаш па наваму гледаме константен пораст на цената. Последно денеска е околу 37000-36000 и нешто, што значи дека за помалку од една година цената му отиде 10 пати нагоре. Овој тренд, гледајќи ги сите работи што се случуваат околу биткоинот и со биткоинот и со останатките криптовалути и со тоа каде оди криптомаркетот, ова се очекува да потрае барем уште неколку месеци минимално, може би и повеќе. Значи, некои предвидувања се дека ваквиот тренд на промена на цената на биткоинот и останатите криптовалути во нагорна линија би требало да биде негде кај до најрано септември оваа година. Нормално ќе видиме, никој не може тоа да го гарантира, но со сите овие работи што во моментов се случуваат со биткоинот и етериумот посебно, наведува на тоа дека овој период ќе потрае. Сега, што е ново кај биткоинот? Кај биткоинот е ново што почнаа институциите да
тоест големите корпорации, големите фирми почнаат да инвестираат во биткоин и дел од нивниот капитал да го вложуваат во биткоин, затоа што сватија дека биткоинот е уствари вистинскиот чувар на вредности или store of value, како што го викаат попознато, кој што не може да биде фалсификуван, кој што не може да биде принтан до безкрај, кој што има одреден суплај, кој што тој суплај на секои 4 години се намалува и за секоја трансакција и за секој биткоин или за секој дел од биткоинот постои доказ на блокчейнот дека тој е вистински и не може да се скрие. Значи на блокчейнот на биткоинот има комплетна евиденција каде одат коините, на која адреса се чува одреден коин, трансакциите сите се видливи на блокчейнот и тоа е нешто што дава голема сигурност кај посериозните инвеститори или посериозните луѓе, затоа што ако земете тоа дека кога се работи за долари или евра и кога се правите, вие не можете да видите ни која е трансакција, ни од каде е, ни од кај доаѓаат парите, ни каде одат парите кога ќе платите нешто. Тој систем на валути е апсолутно вештачки. Ако пратите доволно случувањата во светот, ќе видите дека Америка само во последната година од кога почна корона кризата има испринтано над 5 милијарди долари нови пари без никакво покритие. Значи немаат никакво покритие за тие пари, не стои ништо позади, ветер и магла. И сето тоа во брз, во многу брзо време ќе се одрази на цената на доларот и на светските економии, затоа што поготово на во Америка, од каде што потекнуваат, од каде што се принтаат тие пари, кога ќе почнат да се враќаат истите пари назад во Америка, мора да има инфлација и паѓање на вредноста и на акциите и на доларот и на се, сето тоа не е одржливо како што е замислено да биде. Значи дојдеме до безкрај со принтање на пари. Луѓето не мора да работат, како што гледате во последната година на светско ниво паднато е вработувањето на рекордно ниво до сега. Рекордна невработеност се бележи во светот. И тоа е тоа. Затоа полека луѓето се префрлаат во криптомаркетот и затоа криптомаркетот станува се поинтересен и поинтересен. Што се однесува до Етериумот, Етериумот си ја турка својата приказна, значи многу промени, поготово во последната година, откако го најавија и го почнаа проектот. Веќе првата фаза е во тек на Ethereum 2 блокчейнот. Значи сега во моментов имаме Ethereum 1 и Ethereum 2 блокчейна, истата работа, но Ethereum 2 ќе тежне кон тоа да има многу побрзи трансакции, многу помало фи за трансакциите, има стейкинг на етериумот. Што е стейкинг? Стейкинг е, треба да се заклучат 32 етериуми во нод и на одреден временски период, ми се чини дека најмалку е една година. И откако ќе ги заклучите тие 32 етериуми, месечно добивате процент како дивиденда за вашите етериуми што се заклучени. Со тоа се помага движењето на блокчейнот и за тоа добивате одреден надоместок. Тоа е главната цел, но има и многу други работи кои што се случуваат во Ethereum нетворкот. Значи
се планира комплетно целата мрежа да се префрли на Ethereum 2 блокчейнот, со тоа што би требало за една година да престане майнингот или копањето на етериумите, односно да се исфрлат майнерите од игра. Нормално, така ќе се намали суплајот на етериумот, со што се очекува цената уште повеќе доди нагоре. За оние што се бавиме со майнинг, нели, јас сум майнер и се уште се бавам со тоа. За ние што нас не ни одговара таквата работа, но што е тука е, не може не против она кое што го намислиле девелоперите на Ethereum нетворкот. Нормално секогаш ќе има нешто друго да се мајна или да се копа, секогаш ќе има некој друг коин. Така да додека се копа Ethereumот и додека, пошто ако копате, гледате дека профитабилноста е сега супер, мислам, супер. Гледам дека луѓето во последно време се задоволни од она што се случува со майнингот и дека оние што копаат етериум се презадоволни од тоа како оди сега копањето. Но ќе кажам дека да, точно е добар, профитот е добар, но профитот е добар затоа што цената на етериумот се качи исто како и биткоинот многу. И затоа изгледа добро. Гледајќи ја цената во соодност на Ethereum према BTC, ни одблиску не е добро копањето како што било некогаш, нормално. Многу поголем нетворк, многу повеќе майнери, многу повеќе се крева тежината на тоа, исплатите на во BTC како Ethereum, колку може да заработите за еден ден, се нормално помали. И тоа е тоа, но додека се копа етериумот и додека профитабилноста е добра, ќе може луѓето да копаат и тоа е тоа, да се надеваме дека тоа ќе потрае оваа година и дека сите кои што вложиле некакви пари во майнингот ќе успеат да направат некаков профит. Што се однесува до другите алткоини, гледаме дека неколку од нив се избојуваат, како Polkadot, како Uniswap. Сето тоа се друг тип на коини, тие коини не се копаат. Што се однесува до копањето, ќе видиме како ќе биде ситуацијата понатаму. Знам дека ве интересира за оние што имаат майнинг ригови со 4 гигабајти карти. Што понатаму, пошто не знаеме дека со 4 гигабајти картите етериумот веќе скоро и да не може да се копа, може се уште со некои майнери, но нормално хашритот е намален на повеќе од пола. Значи, ако ви копале картите со 30 мега хаши порано, сега етериум ви копаат со помалце од 15 мега хаши поради големината на дак сајзот. Знаеме дека дак сајзот од декември, од почетокот на декември месец ги прејде оние 4 гигабајти и затоа повеќе етериумот не може да се копа со 4 гигабајти картите, може да се копа, може да се копаат други коини. Тука е ЕТЦ-то, тука се има еден куп други коини. Сега профитабилноста да е помала, но сепак има солиден профит и со останатите коини. Знам дека сите го гледаат етериумот, но мораме да сватиме дека етериумот доаѓа во фаза во која што биткоинот дојде пред отприлика 8 години, не дека околу 2013 година. Знаете дека до, у ствари и да не знаете, ќе ви кажам дека до 2013 година биткоинот можеше да се, до 2012 можеше да се копа со обична графичка карта. Нели? Со од било кое, од било кој компјутери се вадеа, во 2010-11 година се вадеа по
10 биткоини на ден и повеќе со една графичка карта, со една обична графичка карта. Но како земаше замав целата работа, сето тоа се смени, се качи тежината на биткоинот, се измислија асици и така заврши она домашно копање на биткоинот. Исто да се случува и со етериумот. Етериумот преоѓа во фаза кога ќе се заврши копањето на етериум, кога ќе не може повеќе да се копа како што досега знаевме, и сите мораме да го прифатиме тоа, затоа што етериумот доаѓа во фаза на биткоин. Гледаме дека и цената му расте драстично и ќе продолжи да му расте во наредната година сигурно. Предвидувањата се разни, никој не може точно да каже каде ќе отиде. Моето предвидување е дека барем оваа година, барем оваа година до крајот на bear marketот, до крајот на bull marketот, додека траат на горните цени, ништо чудно е етериум да дојде до 10.000 долари. Тоа е некое мое предвидување. Така да, додека трае копањево, да ископаме што можеме повеќе, да чуваме одреден број на етериуми, затоа што ако гледаме на подолг временски период, рачунете дека 2013 година биткоинот максимална цена дојде 1100 долари, во 2021 максимална цена 42.000 долари. Ако се случи истото тоа со етериумот, а ништо чудно да се случи, значи ако сега е 1500 долари етериумот, за 5-6 години да дојде до 40.000, ако сега имате 10 етериуми на страна, израчунете колку пари се тоа, и да и со каква друга работа би ги заработиле тие 400.000 отприлика, еве, да кажам нешто, некоја глупост, 400.000 долари за 5-6 години. Тоа е апсолутно фантастично. На многу луѓе им изгледаат овие цени и овој и овие пресметки смешни, но нормално е. Ние живееме во една малку поинаква земја. Ние сме, ај ќе кажам малце вака по драстично, утепани од Господ, со затворени мозоци, не прифаќаме ништо, ретко кој прифаќа дека во светот постои и друго нешто освен партии, политика и турски серии. Но за оние кои што сакаат и кои што знаат, искрено им препорачувам, до крајот на 2000, ако сега, до сега немате ништо, до крајот на 2021 да си да влезете во овој свет, да вложите минимално, не е ова финансиски совет или јас дека ќе кажам така, па сигурно ќе биде, но и онака, доколку имате некои пари кои што, да речеме, ви се вишок или сакате да ги инвестирате негде, ка инвестирајте ги во биткоинот или во етериумот и гледајте целата работа на подолг временски период, односно не гледајте сега ако купите етериум за 1000 долари или за 500 долари и за 100 долари да купите, е супер. Значи не го гледајте тоа дека другиот месец ќе имате или утре ќе имате 1500 или 10.000 долари. Гледајте работата на подолг временски период, односно имате 100 евра кои што сега не ви требаат, купете си биткоин и заборавете дека постои, заборавете ги тие пари дека сте ги инвестирале во биткоин, чувајте си ја адресата, чувајте си го оној сит кој што го добива секоја адреса, секој новчаник на биткоинот, запамтете ги тие 12 збора од сидот и уживајте и гледајте колку ќе биде вашата инвестиција од сега што сте направиле за 10 години. Тоа е препорачаниот период, затоа што за 10, во рок од 10 години уште два пати ќе има намалување на суплајот на биткоинот, односно намалување на копањето на биткоинот. Кој знае, знае, кој не знае, секој ден се копаат 900 биткоини, сега во моментов,
Значи до лани до јули месец се копа 1800, но имаше намалување на наградата, халвенинг, попознат под името халвенинг. Сега се копа 900 на ден за 3 години, да е 3,5 години, помалку од 3,5 години, таа награда ќе биде 450 биткоини на ден ќе се копаат. За 8 години ќе се копаат 225 биткоини на ден. Значи ќе се константно ќе се намалува копањето на биткоинот. Со тоа што цената се очекува да расте драстично. Предвидувањето за биткоинот до крајот на овој bull market или до крајот на оваа година се во добри 6 цифри. Повеќето од трейдерите, повеќето од оние што го познаваат биткоинот, предвидуваат некоја цена од 200-300 000 долари. Јас ќе бидам песимист. Нормално од Македонија сум, мора да бидам песимист. Јас ќе речам дека најмалце би требало 100 000 долари да дојде биткоинот. Мада сега тоа изгледа многу смешно, затоа што гледаме дека цената за еден месец се качи до 42 000 долари. Доколку продолжи овој тренд, а ќе продолжи, затоа што оваа недела се случуваат многу работи. Доколку ги читате вестите, знаете дека веќе неколку од милионерите или милиардерите во светот вложија добар дел од својот капитал во биткоин. Еден од нив е Майкл Сейлор, газдата и собственикот на компанијата MicroStrategy. Истиот тој беше до пред една година неверувач или воопшто не веруваше во биткоинот и немаше добри зборови за биткоинот, но откако се едуцираше и откако му објаснија што е уствари биткоинот, скоро голем дел, поголемиот дел од својот капитал му е сега инвестиран во биткоин. Истиот тој Майкл Сейлор сега денеска, 3 февруари и 4 февруари, организира конференција, овие два дена ќе има конференција за најголемите корпорации, најголемите фирми во светот, да им објасни како он влегол во биткоинот, како сите оние кои што се заинтересирани можат да инвестираат, односно делот својот капитал да го инвестираат во биткоин. Да не ги инвестираат парите во традиционалниот маркет, туку да ги инвестираат парите во криптомаркетот. Сето тоа носи нели позитивни вести, затоа што доколку 1% или 2% од компаниите се заинтересираат својот капитал да го инвестираат во биткоин, тоа се милиарди долари во прашање. Нормално, што повеќе инвестиции, толку подобро. Нормално дека цената ќе оди со такви инвестиции, нормално е дека побарувачката станува се поголема, а суплајот е тој што е. Знаеме, биткоинот има 21 милион, во моментов во се ископани 18,5 милиони, 70 од тие 18,5 милиони, 75% се во cold storage, т.е. не се користат, луѓето ги купиле или ги тргувале или ги ископале и се чуваат во волети, не се воопшто во оптек на берзите. Околу 25% се тргуваат на берзите и во последнава година се поголема е побарувачката за биткоин, односно берзите имаат се помалце биткоини за работа. Што значи дека ако продолжи овој тренд, ќе дојде до недостаток на биткоини на берзите. Кога доаѓа до недостаток на некој асет, обично знаеме дека цената мора да оди многу горе.
што повеќе се бара, тоа е поголема цената. И затоа предвидувањата на, за цената на биткоинот се такви какви што се. Ќе видиме како ќе се одвива целата работа, ќе видиме, ништо не е сигурно, нормално, како и сегдека, ништо не е сигурно. Може би се тоа ќе заврши како во бајка со цените што ги напоменав пред малце, може би сето ќе се утепа, може цените ќе паднат 10 пати надоле. Никој не може ништо да гарантира, но тоа е тоа. Реално, ако сакате да верувате и ако сакате да бидете позитивни, тогаш нормално ќе мислите позитивно и дека сите работи ќе одат во најдобар правец. И тоа е. Сега планот ми е, еве вака, прво малце да позвориме како сега, да се вратиме назад на каналот, да почнеме да известуваме полека што се случува во крипто светот. Нормално ќе има, се надевам дека ќе имам барем 2-3 пати во неделата видеа. Ќе збориме за се и се што, ќе збориме и за другите коини, ќе збориме во поголемиот дел од периодот и за майнинг, ќе збориме и за останатите коини, ќе збориме и за дефи коините, ќе збориме и за се што она ви интересира околу криптото. Ќе ви кажувам што има ново, она што јас ќе го прочитам, ќе го слушам, ќе го видам во крипто светот, ќе ви кажам што се случува, што е ново. Ќе гледам да најдам посебно за оние со 4 гига карти. Ќе гледам да најдам што повеќе избор за копање, да ви помогнам околу тоа што може да копате, што е профитабилно, колку се профитите од тоа, дали е исплатливо, не е исплатливо, за да нормално да ви помогнам да заработите што повеќе пари. Се надевам дека ќе ви се допадне контентот и она што го зборам, и дека ќе продолжите да го следите мојот канал. Нормално, доколку ви се допаѓа ова што го зборам и доколку ви интересира крипто светот, поготово на македонски јазик, пошто гледам дека кај нас никој не го интересира алтернативните вести, алтернативните случувања, сите гледаат Сител и останатите телевизии што немаат врска, известуваат глупости за биткоинот, немаат благе везе што е биткоин, немој случајно да слушате, значи све што ќе чуете на традиционалните медиуми, односно на мейнстрим медиумите кај нас овдека, да знаете дека е не 99%, него е 100% лага, дали се работи за било каква вест од политиката или од спортот или од било што, врска немаат што известуваат, така наречени новинарчиња, поема немаат што се случува во светот, поема немаат, должноста има и платени се не да ве информираат, туку да ве дезинформираат. Тоа запамтете го и научете го дека тоа е намерно, и новинарите, во наводници на новинарите, зимаат пари да ве дезинформираат, а не да ве информираат. Се што ќе чуете од нив е дезинформација, непроверено, напишано од некој трет, и само го читаат таму кај што треба да го прочитаат и завршуваат приказната. Значи, главна цел на овој канал е да ви донесе вести од крипто светот, најмногу од крипто светот, вистински вести, што на вистина се случува и како може да си го олесните животот, како може да заработите пари, освен додите да црнчите за некој газда без пари да му црнчите. Сакам да ви помогнам да си го направите животот полесен. Доколку ви се допаѓа мојата идеја, доколку ви интересира такво нешто, кликнете на subscribe копчето доле, претплатете се на мојот канал, ќе имате што да и да научите и да слушнете вести како што треба. Сега ве поздравувам и се гледаме набрзо. Поздрав!